Недела, некаде околу Пладне. Штипското село Чардакли е пусто. Вооружени со лаптоп, низ него може да се сретнат само луѓето од Државниот завод за статистика, задолжени да го спроведат пробниот попис. Ова село е едно од четирите локации каде во Штип се прави пробен попис на населението. Овластените попишувачи ни велат дека досега се тече без проблеми и ми отвориле секоја врата на која тропнале. Прашањата се општи, национално државјанство, школска подготовка за станот. Значи, се са обшти прашањите, немаме никаков проблем. Единствен кој во селото беше расположен да зборува пред камера беше 83-годишниот Вангел Михајлов, кој вели дека пописот треба да се спроведе, но не е сигурен колку од граѓаните ќе дозволат да бидат попишани. Огорчени се луѓето. И мора да бегат. Немат живот, немат. Тоа е тоа. А дали ќе се тоа натамани, не верувам. Чему? Меѓутоа, дај Боже, шо викат. Нека се пријават ако сакат, да се знае кој се, чо се, каде се. Иако Чардакли е едно од поживите села во Штипско, сепак попишувачите велат дека во првите два дена во ниту една куќа каде влегле во нивната програма не е запишено ниту едно дете. Ова е само пробно попишување. За да се тестира апликацијата за вистинскиот попис, што треба да се реализира до година во април. По неговото спроведување ќе се знае колку од граѓаните реално останале во државата, а колку си заминале. Но токму тоа е и прашањето за која партиите ги вкрстуваат копијата, бидејќи освен жителите кои се резиденти во државата, со пописот ќе се опфатат и тие кои живеат надвор од земјава повеќе од 12 месеци. Вкупно до крајот на јуни треба да се попишат 3500 домакинства во 13 општини. Последниот попис во државава е спроведен пред 17 години, а оној што требаше да се реализира во 2011-тата, поради политички пазарења пропадна.